Изјава, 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 изјава. Од луѓе, од лица, очевидци, сведоци, Видите, изјава. Сега се извинувам, само процедурално. Господин Бедрадин предложи да се врати расправата за Струга. Ама само Вие предлагате да се врати за Центар? Не, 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 не. Нема проблем, ако сакате од поново, сакате за Центар од поново. Чекајте, ве молам, значи, сакам да кажам дека имаше и Само вие ќе ми мафтате овде со изјави. Сакате за Центар? Ама не, ве молам сега. Ќе ве предупредам и двајцата, и Ибраими и вас. А, тоа да. Тогаш е во ред, ама чекај да докажеме сега, па после ќе не предупредиш. Е, добро, јас после ќе отворам за Центар. Не може мене да ме прекинувате. Значи, не може. Мора јас, чекај ме. Значи, јас мора да се доискажам. Не може мене да ме прекинувате. Јас ви упаднав процедурално, се извинувам, повелете. Значи, во еден ваков приговор, сепак, и двајцата колеги не најдоа за згодно ни делимично да го прифатат. Ни еден! Можно ли е? Па да кажуваме за некаква си стручност. И на крај краева, значи, јас ве молам, значи, ве молам, оти ќе реагирам и јас исто. Значи, не се плашам јас, апсолутно. И да ви кажам, значи, не сакам да ги вртиме работите со искривени слики да одиме пред јавноста. Не е така. Не е така, затоа што два приговори усвоивме тројца и не се прифатија. Два приговори усвоивме пет и тоа е тоа. Така сметаме, така. Тоа е демократско право. И така цени секој член од државната комисија. Ете, тоа е тоа. Јас благодарам. Благодарам, бидејќи нема можност да кажам од упаѓање, ама ако нека гледа јавноста дека сум јас секој има можност се да каже. Секој има Значи, дискриминирана сум. Не можам да кажам јас. Не, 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 имате збор колку сакате, повелете. Не можам од дофрлање цело време. Без разлика на дофрлањето, во ред, повелете. На кој му дофрлив да ми каже, ајде. Ги сослушав, ги кажав дека ги почитувам. Зашто? Слободно говорете, слободно говорете. Е, сега нека се види кај е дискриминацијата. Благодарам. Слободно говорете.